Основните училишта во Гостивар од понеделник ќе ги отворат вратите за уписи на првачиња. Пандемијата годинава го одложи запишувањето во прво одделение и наместо во обичаено во мај, дечињата ќе се запишуваат во текот на месец јуни. Воредните услови налагаат и поинакви правила, односно почитување на одредени мерки за заштита. Задолжително е носењето маски, одржување на растојание од 2 метри, дезинфекција и проветрување на просторијата за разговор и слично. Од Обштинскиот сектор за образование велат дека училиштата се подготвени да го спроведат уписот на првачињата според протоколите. Нормално дека ќе пазат на мерките и децата треба да носат маски, родителите треба да носат маски и тоа да биде 2 метар и пол до 2 метра. Тие сите ги имат превземено, сите училиште тие мерки и мислам дека нема да имаме некаков проблем. И наставниците ќе треба да идат да ги завршат и обврските што имат со книгите, со оценките, така, административни работи. Во прво одделение се запишуваат деца кои до крајот на 2020-та ќе наполнат 6 години. По барање на родителот може да се запишат и деца кои ќе полнат 6 до 31 јануари 2021, но со добиено мислење од педагог и психолог од училиштето. Документацијата им треба потврда од стоматолог, друг документ за вакцините им требат и изводот на децава. Уписот ќе почне од 1. јуни до крајот на јуни, колку приближно тие почнуваат да се запишуваат, но имаме и во септември многу деца што се запишуваат, заради состојбата дека сега се во странство некој, немаме некоја точна бројка. Според посебни протоколи ќе се одвиваат и уписите во прва година во средните училишта, кои ќе се спроведат на средината на јуни.